бројни активности викендов во Охрид, а сега продолжуваме понатаму со нешто што се однесува на соседна Струга. На мое огромно задоволство во овој прв дел на утрински бисер, мојот прв разговор во живо ќе го имам со господинот Емил Матовски, председател на Сдруженијето на риболовци спортски клуб Пастрамка од Струга. Добро утро. Добро утро и ви благодарам за поканата. Како сте утро, во добро? Па одлично, можам да кажам. И ние ви се заблагодаруваме што дојдовте нели од Струга рано наутро во нашите во раните утрински часови за да дојдете да не бидете наш гостин во студио. Како што кажав во самата најава, вие сте председател на спортскиот клуб Пастрамка од Струга. Так. Ајде за почеток малку за историјатот да позборуваме, да им ја приближиме вашето здружение на нашите гледачи. Па, Сдруженијето на риболовци Пастрамка од Струга е формирано во далечната 1952 година. Практично е формирано како петто сдружение во нашава република и со самото тоа се создали услови за формирање и на Македонската риболовна федерација. Значи, ние сме, нашето сдружение е основач и на Македонската риболовна федерација. Значи, корените на сдружението, риболовното сдружение од Струга се, можам да кажам, од зачетоците на организираниот риболов во нашата држава. Од таа 1952 година се до денеска сдружението функционира во некој континуитет со континуирани обврски и активности што ги спроведува во организирање на рекреативниот риболов, спортскиот риболов, заштитата на рибите и сите тие придружни активности што произлегуваат од таа работа. Јас како одговорно лице на ова сдружение сум од 2009 година. Во овој период, последниот период, повеќе сме сконцентрирани на рекреативниот риболов, организирање на рекреативен риболов и заштита на рибите и порибување. Што предходно годините назад не било случај, било случај, но во тој минатиот период повеќе се водело сметка и за спортскиот риболов, надпревари, организирање на надпревари, учество на тие надпревари и слично. Накратко, тоа би било еден краток историјат на нашето сдружение. Така. Вашето сдружение исто така и концесионер на реката Црн Дрим. Во рамки на таа ваша улога, што организирате? Што се случува во текот на целата година? Да, река Црн Дрим од почетокот, односно од кај хотел Дрим, па се до вливот во акумулација Глобочица кај мостот во селото Шмаруништо е под концесија на нашето риболовно сдружение. Наши обврски се да го организираме рекреативниот риболов, да организираме заштита на рибите во тој дел на реката и нормално да порибуваме со дефицитарните видови на риба. Во однос на организирањето на рекреативниот риболов можам да кажам дека сега за сега сме задоволни. Имаме доста риболовци, имаме доста посетеност. Често се среќаваат риболовци од сите градови на нашата република, најчесто Струга, Охрид, Битола, Скопје, но и од другите градови. Заштитата на рибите е една од покомплексните работи. Тука веќе имаме, се соочуваме со разни проблеми, со разни притисоци и слично. Можам да кажам дека рибокрадството како појава е застапено од време. Значи, од секојаш, од која постои човештвото, застапено и денес и ќе биде застапено и во иднина. Ние само можеме да се трудиме да го намалиме во што помал обем, за да не представува закана за рибниот фонд. Ние го правиме тоа, имаме огромна поддршка, можам да кажам, од Државниот инспекторат за земјоделие. Со заеднички акции успеваме па на некој 60-70% да го намалиме од тоа што било предходно. Самото тоа придонесува да рибниот фонд во река Црн Дрим се зголеми, а самото тоа пак придонесува да не се зголеми да се зголеми бројот на риболовците што доаѓаат на нашиот ревир. А тоа дава и ни овозможува да можеме да размислуваме веќе во иднина и да го развиваме риболовниот туризам, кој што веќе го развиваме, но пак ќе речам на локално ниво, на ниво на Република Македонија. Странските риболовци ни се во овој момент многу ретки. Треба да гледаме во иднина малцето на таа тема да поработиме. Друга работа од активности порибувањето.
Порибувањето го вршиме само со пастрнка, охридска пастрнка. Таа е дефицитарна врста на риба. Порибуваме секоја есен, односно доцна есен, кога затоа што пастрнката, како што знаеме, е ладноводна врста на риба, бара малце поладна вода. И ноември, декември ни е период за порибување. Тоа порибување го организираме на еден начин што тој ден, денот кога се порибува, ни представува како еден голем празник нас, риболовците. Се организираме така во поголема бројка, го извршуваме тоа порибување и после тоа имаме една дружба така поголема, да им посакаме на рибите што побрзо и да пораснат и така. Да имате потоа успешна или сезона, секако. Кога го споменавте рибниот туризам, риболовниот туризам, од каде доаѓаат туристи? Не се бројни како што кажавте, меѓутоа оние што доаѓаат, од каде доаѓаат и ја посетуваат струга? Најчесто имаме од Србија и од Косово туристи. Најчесто. И како што кажав, најмногу бројни се нашите, македонските риболовци. Имаме некоја наша евиденција каде што околу 1000 риболовци годишно доаѓаат специјално од другите градови на држава, значи настрана од Струга и Охрид. И од Охрид не ни се во таа евиденција, затоа што сме тука. Околу 1000 риболовци специјално доаѓаат за риболов на Цандри. Тоа мислам дека не е мала бројка во однос на туризмот во Струга и Струшко. И плюс кога би се зело во предвид дека тие риболовци најчесто не доаѓаат сами, доаѓаат со фамилија, доаѓаат со друштво. Фамилијата, друштвото остануваат во градовите Струга, Охрид, дали на плажа летен период, дали на шопинг, дали било што, а риболовците риболовот. Значи таа бројка од 1000 директни риболовни туристи годишно што доаѓаат, мислам дека не е бројка што е занемарлива и мислам дека локалните власти треба да ни помогнат за таа бројка се повеќе и повеќе да ја зголемуваме. Мислам дека имаме доволно услови за да го сработиме тоа. Имаме волја, имаме луѓе што би го сработиле, само финансиите се проблем. Така. Другите држави, ево Словенија веќе подолго време, Босна во последно време, многу вложуваат на тој риболовен туризм. Ние, како риболовно здружение, сите средства што би ги собрале од продажба на дозволи, ги вложуваме за плата на рибочуварот и порибување и некои основни материјални трошоци. На Запад има доволно средства тој риболов за водичи, за не знам, значи тоа се цели институции што работат на организирањето на риболовен туризм. Кога би платиле вие дозвола за да одите да риболовите на некои си ревири во Словенија, имате со вас водич кој што ќе ве однесе на тие ревири, ќе ви покажи каде што, како треба да се лови. Не е важно дали ќе се улови риба. Важно е да риболовецот да биде задоволен од природата и од односот кон него. Така. Кои се најголемите предизвици со кои се соочувате во рамки на вашата работа, освен на финансискиот дел што го споменавте? Имате ли добри услови за функционирање на вашето риболовно здружение? Па, мислам дека условите за сега се солидни. Од законска гледна точка, мислам дека е све во ред дефиниран сега, што од 2008 па навака. Предходно беше малце така по лабаво да речам се, а мислам дека е дефиниран. Проблеми, како и во секоја дејност, има и во нашата дејност. Најголем проблем е заштитата на рибите. Значи, порибувањето. Че собериме средства, че ги платиме рибите, че ги порибиме. Рибочуварот. Од дозволите, че собериме средства, че оплатиме. Заштитата. Од една страна, физичката заштита на рибите, од друга страна, загадувањето. Загадувањето е некој проблем што ние, како концесионери на реката, не сме во можност да го решим. Тоа е по-комплексен проблем. Ево сега имам информација дека колекторскиот систем ќе се реновирал, реставрирал. Тоа многу би придонесло за заштита на рибите. Физичкиот отпад е од негрижа на луѓето.
Тоа е нешто што ние апелираме и апелираме, ама некако цело време ни создава проблем. Кога би дошол странски турист, тој сака чиста природа, пред се. Рибата е тука. Така. Тој треба да ужива и во природата, и во риболовот. А каква е состојбата со рибниот фонд во реката Црн Дрим? Слободно можам да кажам дека од година во година се повеќе и повеќе има риба на делот на река Црн Дрим. Ево, според некој, јас сум често присутен на терен, и како риболовец, и како одговорно лице на концесионерот. Во изминатите години, не дека немало риба, ама во последниве 4-5 години се повеќе риболовци имаме на терен, а се повеќе риба има. Зошто? Затоа што тоа рибокрадство, што, како што кажав предходно, 60-70% веќе е намалено од тоа што бил. Тоа изнесувало од реката многу риба. Предпоставувам, ево, на терен се покажува дека е тоа така. Со мрежи, со секако недозволен алат се вадела рибата и тоа што останало се ловело, тие риболовци што биле таму се ловело. Тоа е повеќе за рекреација, тоа не е нешто што би направило штета на природата. Задоволни сме од рибниот фонд, само треба работа да се задржи и да се унапреди. Пастрмката сега ево од овие порибувања интензивни минативе години, пастрмката исто така се повеќе и повеќе се појавува во реката Црн Дрим, се надевам дека и таа би достигнала некоја количина што е имало во минатото. Во минатото Црн Дрим бил препознатлив по пастрмката, не по клен, краб или скобус што ловиме сега. Така. Кажавте дека рибокрадството е доста застапено и нели секогаш ќе биде, тоа е некој чуден ментален склоп тука, особено на овие простори кај нас. Меѓутоа, сметате ли дека се презема доволно и соодветни мерки за да се кон нели спречување на оваа појава? Рековте тоа нагласито, односно дека е кај нас. Гледав еден документарец пред некое време како во Франција или Шпанија изнесуваат рибокрадци врзани со лисици, значи полиција, врзани со лисици како најголеми криминалци. Да. Штом таму се осудиле покрај таквите мерки што ги преземаат властите против рибокрадците, значи и кај нас би се осудували. Посебно со сиромаштијата доаѓа и то. Мислам дека во моментов даваме се од себе. Секогаш може и повеќе. Не викам не, да имаме повеќе пари, зашто би имали еден рибачувар, може и 20 рибачувари. Државниот инспекторат за земјоделие е секоја со нас, дали со совети, дали со присуство на терен. МВР, тука имаме добра соработка со Министерството за внатрешни работи, но мислам дека тука може малце повеќе. Од причина што соработката со МВР се сведува на нашите повици. Доколку ние пријавиме, би се спровела некоја акција. Зборувам за река Црн Дрим, не глобализирам. Доколку ние пријавиме, соработката ја имам. Не сум досега информиран дека нешто тие, кога виделе на терен, тоа е сепак или кривично или прекршечно дело, кога виделе на терен дека реагирале, затоа не сум баш информиран. Пак ќе речам, тие не се наши рибочувари. Ние со самата концесија имаме обврска, си вработиме рибочувари. Но Министерството за внатрешни работи е тука за секакви прекршоци и кривични дела. Мислам дека во тој дел, доколку малце по-ажурно би се сработило, мислам дека и тоа би придонело еден дел. Па, да го сведиме тоа рибокрадство на некој 10% од тоа што било, мислам дека би било све во ред. Така. Има, може ли да направите разлика во однос на вашите активности? Кога вашето здружение е поактивно? Во текот на летниот или зимскиот период? Па, преку целата година имаме работа. Затоа што на река Црн Дрим е живеалиште на и топловодни видови риба, и ладноводни. Топловодните се речи си преку целата година, од март до ноември. Од ноември до февруар, од октомври до февруар, пастрмката се мрести. Таа ни е дефицитарна. Таа мораме да ја заштитиме, ако сакаме да гледаме и ние и нашите поколенија во реката Црн Дрим. И нема застој во активностите. Барем, така мислам дека не можам да одвојам кој период ни е поактив во текот на годината. Го завршивме сега нели летото. Кои се вашите сега следни чекори, можам да кажам? Следни чекори. Сега ни предстојува порибување. Чекаме малце да залади водата, затоа што пастрмката
побрзо би се адаптирала во ладна вода. Порибувањето и спремање за заштитата на мресто на пастрмката, затоа што не спомнав досега река Црндрим и притоките како што се Вевчанска река ни се под концесија, голема река што се влива во Глубочишко езеро, Беличка река и реката Сатеска, старото корито од Волино до Струх. Во сите тие рекички што се притоки на река Црндрим се мрести пастрмката, но таа мигрира од Глубочица во Црндрим, па после во помалите притоки. И ние мораме да бидеме на терен за да е заштитиме таа пастрмка, мресто на пастрмката. А порибувањето е порибување, но ако не заштитиме тоа што е внатре, џабе и порибувањето. Значи следни активности не се занимавање со пастрмката, а порибување и заштита на пастрмката. Па се надевам дека ќе имаме успех. Поголеми проблеми имаме во летниот период со топловодните видови на риба, затоа што тие се количински повеќе. И тоа ќе има повеќе рибокраци. Сега во зимскиот период малце порелаксирано е да речам, ама мора да биме на терен. Секако. Задоволни ли сте со интересот кај младите луѓе да се занимаваат со риболов, макар и рекреативно? Како и во сите спортови, мислам дека и во риболовот, и рекреација, не е само спорт и риболовот, мислам дека бројот на младите е многу намален во однос на тоа што било на времето. Тоа компјутерите и се тоа придонело. Има некои фотографии, како што кажа, од 52 година функционира наше возружение, има богата архива на фотографии. Има една фотографија каде што се одржало клубско надпреварување во Струга со 182 деца. Значи 182 дечиња биле собрани во еден ден на клубско надпреварување. Значи не биле тие сите што риболовеле во Струга, туку тие се пријавиле да спортуваат. Во моментов, мислам дека доколку пастрмка од Струга организира клубски надпревар на дечиња, до 14 години мислам дека беше тоа, нема можеме да собериме повеќе од 10. Бројот е многу намален. Тоа нормално се должи на целата динамика на животот со компјутерите и тоа е тоа. Модерната технологија. Така. Како ете претседател на спортското здружение веќе 6 години, ако не се лажам како што споменавте, така. Со која визија вие ја презедовте оваа функција? Каде го гледате здружението и општо риболовот ете во следниот период? Па да бидам искрен, риболовот во моментов и година назад валја од овој транзицијски период, многу ретко кој го гледа како рекреација. Сите луѓе гледаат да извлечат некаква си корист од тој риболов. Да одам да фатам некоја риба и да тоа да би чинело повеќе од колку тоа што сум го потрошил. Се надевам дека во следниот период ќе ги убедиме луѓето дека риболовот е само една рекреација. Не треба да гледаме финансиската страна. Треба да одиме и да се рекреираме, да заборавиме на проблемите, на домашните проблеми, проблемите на работа и сите тие работи што ни тежат. Треба да заборавиме дали сме уловиле, да заборавиме, да не се замараме со тоа колку риба сме уловиле, дали сме уловиле повеќе од трошакот што сме го направиле. Со самото тоа би придонеле ние да се збогати рибниот фонд и да имаме што повеќе риболовци на вода. А со зголемување на бројот на риболовци на вода, ние стекнуваме се повеќе пријатели. Значи, таму не е само риболовот како риболов, има и дружење, има и нови познанства. Значи, тоа е, можем да кажем, еден начин на живот. Се надевам дека во иднина би го намалиле рибокрадството, би го сватиле рекреативниот риболов како рекреативен и дека би се зголемил рибниот фонд, посебно на пастрмката во моментов, затоа што мислам дека од топловодните видови на риба веќе имаме доволно риба во река Црндрим. Доволно. Никош не е доволно, ама мислам дека е некоја, во некоја рамка што колку што може да дозволи биосистемот. Пастрмката ни е дефицитарна, очекувам таа секоја година биде се повеќе и повеќе, па здрави Боже. Така. Имате ли соработка со други клубови на ниво на Македонија? Па да, имаме добра соработка со Здруженијата од Охрид, Скопје, одлична соработка имаме, ево ќе ги набројам, Рибар 2011 од Скопје, Апостол Петар од Охрид. Соработуваме, мора да соработуваме со дебарските здруженија исто, Ловџија од, мислам тоа е Струшко здруженија, ама е концесионер на дебарскиот дел од река Црндрим, вториот. Мора да соработуваме.
ако соработувам, мислам дека подобро би ја сработиле нашата работа. А ако не соработуваме, тоа е што? Сам човек не може ништо да сработи. Така. Сосема, на крај можам само да ви се заблагодарам што утрово дојдовте од Струга и бевте наш гостин во студиото на ОДВА регионална телевизија во нашата утринска емисија. Се надевам дека во скоро време повторно ќе бидеме вашите домакини и ете со постигнат некој успех на вашето здружение. Ви благодарам јас за поканата и многу ми е мило што сакавте ваква емисија да имате на вашата телевизија, затоа што овие теми се многу ретки. Мислам дека заслужуваат поголемо внимание од јавност, од пошироката јавност. Секако, можете да сметате нели на нашата поддршка. Хвала ви. А ние, почитувани, продолжуваме понатаму, останете и во вториот дел на утрински бисер овој понеделник.